пости! Речете му да не пости! Ја мразам оти пости! Таа не е твоја! Таа е Исусова! Знам! Ми кажа таја! Само тоа ми го отвора, го сакам Исус, го сакам Исус! Маш што се Исус и ти! Сега ти немаш више, немаш сила да имаш власт врз себе, немаш власт врз себе! Исус Христос се зема ќе го... Ти ја научи, ти ја чита! Ти ја научи, само тебе те слуша! Сега родете! Благодари на Господ што тебе те пушти, Константине! Таја! Таја му благодари на Господ! Да ми вели! Маш демоне, јас во Господ верувам! Константин ми го пушти Господ да ме излечи! А јас му викам, нема да те оставам! Ти ја научи Библија да чита! Ја мразам Библијата! Не ти е она тебе служавка! Таа е слуга Божи! Да ми кажа таја! Доста веќе и само пости! Сега дај однес! Не те слуша повеќе! Господе Исусе Христе, ја прославуваме Твојата победа над смртта, над сатаната и во животот на ова Твое чедо. Веруваш во Господ Исус Христос? Да, верувам. Сега си ти тука. Да. Свесна си дека си тука. Го сакаш ли Господ Исус Христос? Многу. Со сета моја душа, со сето мое срце, со сиот мој разум, со сета моја сила. Дали веруваш дека тој умре на крстот и за тебе? Верувам. Дека воскресна и дека сите нас не спаси? Верувам. Сега, повторувај по мене. Сега свесно. Сега свесно. Со чисто срце. Со чисто срце. И свест. И свест. Се одрекувам. Се одрекувам. Од сатаната. Од сатаната. Од демоните. Од демоните. Од демонските влијанија. Од демонските влијанија. Господе Исусе Христе. Господе Исусе Христе. Те поканувам. Те поканувам. Дојди. Дојди. И застани. И застани. На тронот на мојот живот. На тронот на мојот живот. Живеј во мене. Живеј во мене. Владеј со мене. Владеј со мене. Зашто ти си мојот Господ Спасител. Зашто ти си мојот Господ Спасител. И верувам во тебе. И верувам во тебе. Те сакам. И те сакам. И само тебе ти припаѓам. И само тебе ти припаѓам. Господе Исусе Христе. Господе Исусе Христе. Нека е вечна Твојата слава. Нека е вечна Твојата слава. Сега и секогаш. Сега и секогаш. И во вечни векови. И во вечни векови. Амин. Амин. Слава на Отецот. Дојдов на терапија и само што влегов, првото што го почувствував е како раката лева ми се треси и потоа и десната и отпор кон Константин. А кога тој влезе, поќутив, меѓутоа нешто однатре сакаше да извикни: „Оди си, оди си од собата, немој тука да присуствуваш. Ти си тој што ќе ме натераш да излезам.“ Некоја сила на подот ме турна. Легнав на подот и веќе не бев јас. Некоја друга личност зборуваше, некој друг глас излегува од мене, непознат глас. Ослободување е нешто најубаво во животот, што никој, не знам дали некој човек може да го објасни со зборови. Јас мислам дека не се објаснува. Тоа само може да се доживее. Чистина, блажина, светлина, долго време не сум се чувствувала вака.